Кандидатите за пратеници на ВМРО-ДПМНЕ ќе бидат број 1 на гласачкото ливче, под број 2 ќе бидат пратениците на ДПА, трети на ливчето ќе бидат ДУИ, а опозицијската СДСМ ќе биде под број 4. Со број 6 ќе бидат означени кандидатите од ПДП, Коалицијата за промени и правда ќе биде под број 5, Либералната партија 8, Левица 11, БЕСА 10, Алијансата за Албанците 7 и ВМРО за Македонија 9. Редоследот на кандидатите за пратеници на гласачките ливчиња го одреди ждрепка која ја спроведе Државната изборна комисија. Дел од странските амбасадори во Македонија очекуваат фер и демократски изборен ден. Et nous attendons bien sûr que les élections se Искрено се надевам дека изборите добро ќе поминат на 11 декември, за конечно да ја затвориме страницата на политичките потешкотии и забрзано да целиме кон Европската унија, затоа што ние ве очекуваме во Европската унија. Nous vous attendons en Europe. Сепак малку се повоздржани кога во прашање е изборната кампања. Ça, c'est entre les mains des Macédoniens. Па им го оставам на македонската страна да го каже, затоа што сепак изборите секогаш носат за сите огромни демократски задоволства. Само ќе истакнам дека Државната изборна комисија навистина направи огромен напредок во организирањето на изборите и најважно е, односно, најважно е сепак изборите да бидат слободни, фер и признаени од сите оние кои што учествуваат во изборниот процес. Par tous ceux qui ont participé. Изборната кампања за предвремените избори почнува во понеделник, а ќе трае до 9 декември, кога настапува изборниот молк.